Акция! Тишина, деца, тишина, стоп, патинка! Кога носите слушалки на ушите повеќе од еден час, може да ви се зголеми бројот на бактерии во ушите за 700 пати повеќе. Ама овие се специјални. Тинтри-минтри слушалки. Тинтри-минтри шоу! Јаболките пловат на вода. Тие во себе содржат 25% вода. Тинтири-минтири шоу! Ајде кажу. Ти требаше. Ти треба прва да кажеш. Не, ти требаше. Сега тебе... Ебе... Зашто мене? Зашто не тебе? Па така пишува во сценаријата. Не пишува така. Ја не сакам така. Епа така треба. Епа... Зашто така? Ја не сакам така. Епа нема да не сакаш така пишува. Па нема, тебе ќе те кажа. Зашто мене да ме казни? Зашто така сакам? Нема така да сакаш така пишува. Чудовиште вашто. Вие така не рековте. Да, така пишува. Пишува високо, зградата дека е висока како чудовиште. Па ти тоа си го напишала? Кажа да е висока зграда, гледаш дека ги буниш децата. Ние мислевме дека треба чудовиште. Да, да, она е проблемот. Па она така не каже. Јас. Па види што си напишала. Избриши го и препиши го. Вио почетокот е почетокот. Ајде, нека тебе не ти се свиѓат. Допаѓа. Ти земи си, пишувај си го. Која работава? Е, па сега... Земи препиши. Не, ти ги препиши. Ја не пипкам. Какво чудовиште? Ти си напишала чудовиште, треба зграда, не чудовиште. Напишав дека е висока зградата како чудовиште. А да, ама си ги збунила нив. Е, па сега што да правам јас? Они не се паметни. Тие не се умни. Име Викта! Е Викта некој! Она беше! Сите ќе ви изедам! Кој е сценаристот овде? Кој е сценаристот? Јас! Кој е сценаристот? Она! Што сакаш од мене? Ништо! Зашто ме викаш тоа? Јас не те викнав, ја реков дека висока зградата е ко чудовиште! Има ти мене зграда, чудовиште! Не е зима и не си зграда, а сега те молам оди си. И што се случи? Ајде, готово снимање сите дома. Да, Игама, ја вода не се напив. Тинтири-минтири шоу! И дички, знаете ли дека 75% од мозокот е составен од вода? Тинтири-минтири шоу! Еве, си мислите дека ова е обична низа на броеви, така? Е, сега, видете една финта. Ако ставам овде плюс, минус, плюс, плюс, плюс и плюс. Резултатот ќе биде... И пресметете, ако сакате, резултатот излегува 100. Тинтири-минтири шоу! Ало? Ало, кај си?
Абе, еве доаѓам уште малце, тука сум, него еве ти кажам што ми се случи, нема да ми веруваш. Сум развила видовитост. Што си развила? Видовитост. Бај, нема зезе доаѓе. Не, еве чекај се, значи ти се наоѓаш кај споменикот, гледам. Еј. Еве, ако сакаш ќе пробаме со нешто друго. Направи нешто и ја не ме замарај. Сеа чувствам ја ги спушти очилата со левата рака. Ти ме зезаш мене, кај си бе? Доаѓам, него еве, ако сакаш сега те гледам, мислам, пробај нешто друго да направиш и се вртиш. Се вртиш, кога се сконцентрирам, осеќам вибрации, се вртиш. Каде доаѓаш? Те чекам. Доаѓам. Вардар извира кај вруток. Есте чуле дека звукот патува три пати побрзо во вода од колку на суво? Дечки, знаете дека често крокодилите јадат камења? Тинтери-минтери-шоу! Ова не е гуска, ова е ној. Знаете ли колкото на нојот е поголем од неговиот мозок? Фала, пријатно! Тинтери-минтери-шоу! Од сите риби на светот, само и кулата трепка со двете очи. Тинтери-минтери-тинтери-минтери-тинтери-минтери-шоу! Ајде, дечки, ајде, Константин, ајде, Давид. Дојди тука, скеќа. Камера иде, тивко. Тишина. Тишина сите. Готово. Ајде, тон иде, камера. Иде. Акција. Здраво, јас сум Константин. A few moments later. Крокодилот е ово. Ма чекај да се представиме. Кој? Значи, он и јас. Хајде. Нема потреба од представување. Хајде. Тоа ќе работам. Тони, дај камера, иде. Ова е Константин. Не рече дека нема представување. Продолжи. Хајде, зрачи. А јас сум Давид. 12 seconds later. Здраво, јас сум Константин. А јас сум Давид. Јас имам 8,5 години. А јас исто. 3:28 AM. Здраво, јас сум Константин. 2 hours later. Крокодилот е крволочно и ладнокрвно животно кое живее во джунгли и мочуриште. Омилена река и име Нил. Они имаат три очни капаци, горен, долен и затрепкање. Крокодилските солзи се лажни солзи. Затоа што жлездите кои ме ги лачат плунките и жлездите кои ме ги лачат солзите се многу блиску, па така кога крокодилот ке улови плен, односно животно, додека го џвака, додека го јаде, ке испушта плунка блиску до очите. Крокодилот се храни со диви животни, а кожата на неговиот грб е многу силна како што може да одбие куршум. А кожата на неговиот стомак е многу мека, нежна и осетлива. А сега мојот другар Константин ќе ви објасни некако други работи. Пазете се, деца. Крокодилот е опасна животна. Тинтери-минтери, тинтери-минтери, тинтери-минтери шоу! Как
liftov. Емануела, дуйче, Емануела, дуйче. Дуйче. Что за случай? Не знаю, что ты. Я же раз не спасти. Я же его в сюда. Дай ка одну сына к нему. И па, иду. Оди донеси чай, вода, бело что ли. Ајде. Не ми се допаѓа единицата, да одиме на шеската. Зошто не ти се допаѓа единицата? Лечна е и да издупчиме за недола дена ќе му падне. И што сме направиле, нема никаква трага да остане у нас. Луки, како мислиш што ќе му падне? Така, убаво. Не може ми викаш Луки. Има најку му почиткон по старите бактерии. Од сега натаму нам се обрекаш со господин Лошовски. Разбра? А така значи? Епа тогаш, зошто сакаш да дупчиме токму во шеската? А, Кариоско, Кариоско, ти ништо не се разбираш од стоматологија. Господин Лошовски, што е тоа стоматологија? Стоматологија ти е наука за зади, а стоматолозите, однос или забарите, е тие се наши најголеми непријатели. Тие се убици на бактерии и поправачи на заби. А ние, како се браниме од тие забарите? Како? Едноставно е, децата ниту ги мијат забите, ниту одат кај стоматолозите да се ги проверат. Господин Лошовски, мене не ми јасно како тоа децата не ги сакаат забарите, кога тие се за нив добри, а за нас лоши. Кариеско, Кариеско, тебе през зимото ти е Кариесовски, така? Да, господин Лошовски. Први јас. Поискусна бактерија, копам по глета, е тоа ти она бела материја што ги прави пели забите. Тинтери, минтери, тинтери, минтери, тинтери, минтери, шоу! Наставничка, зошто на мене сте ми ставиле двојка? Наставничка, зашто не сте ставиле двојка? Мене ме прашуваш? Вас ме прашува, наставничка. Да, вас ме прашувам, наставничка. Кажи ми, колку пати годината си вежбала? Два пати, наставничка. Шест пати, наставничка. И на тие часови како си вежбала? Како? Како сите други деца, како? Покажи ми како се прави висок стај. Шо да ви покажам? Тебе не те прашав, ти имаш петка. Добро ден, наставничка, па и таа така прави јас како што правам. Зашто не двојка сте ставиле? Стварно, наставничка. Исто правите. Да. Наставничка, па бе, молам сега, како ќе се запишам у ЈБТ? Требало на време да си мислиш, сега ти е касно. Наставничка, шо ми е касно, ше две недели има до крај. Наставничка, две недели се доста за да ви докаже дека треба да има петка. Доста се месаш. Уште две недели има до крај, ќе можам да поправам. Нема да можеш, касно ти е. Требаше на почеток на година да си мислиш, ме разбра. Како со двојка? Како ќе се запишам у ЈБТ? Кај другарките, наставничка, како ќе се запише? Не може сама во средно да иде. Тоа не е мој проблем, разбра? Наставничка, ме молам па сега. Бе, моли, наставничка. Бе, не ми се мешај више. Аман, пробувам да ти помогнам, не гледаш? Бе, голема помош ти ме, наставничка, бе, молам. Па не ми прајте проблем за една оценка, наставничка. Деца, до гледање. Наставничка, ме молам. Ти се крива, шо ми се мешаш? Па добро, ја пробувам да ти двојка ќе имам на крај. Пробувам да ти помогнам, стварно си неблагодарен, аман. Тинтери, минтери, шоу! Тинтери, минтери, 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 шоу! Оливуд се плаши и да деца...
Јона, како можеш овака да ни направиш? Ама што ти направи? Човек, за сегде те викаме за надвор, а сега за тезне ни кажуваш. Ама виде, не може да ти помогнам. Па како заврши за 15 минути, другите 25 минути што правеше? Го проверував. Како може го даде? Јас добив тројка. А јас двојка. Јас петка. Браво! Браво! Ајо, ладете, па ќе се вратам. Чао! Е, луѓе, јас имам оваа влог камера, давно не имам толкувано. Ничи не си јакни на канал. Стварно, треба нешто основно. Мија тоа не пипај. Ајде, дошли ме да За иритирање кошата не пипај, ке да чешам. Знам, имам идеја да снимаме пренк на Ана. Ке ја ставиме во дуксера тако за чешање. Таман, ке имам идеја за снимање. Здраво, дечки! Денес ка снимаме пренк на Ана. Чекайте само да оставам камера. На место ја да? Ајде, ставај порзата. Чекайте малце, чекайте. Во ракави, чекам малце. Извади. А ја овде ке Дојде, дојде, дојде. Ми се смиривте? Не. Ладно ми е. Што се смееш, бе? Што е ова, бе? Ма што е смешно? Ма што е смешно? Прек! Видја таму камерата. Мафни. Добро, добро. Много смешно. Добро. Абе, не ли ми е нарачавте писа? Чекай, ще... Еве. Ай, су ме на добити. Айде. Сагате сок? Да, стари! И сега ќе видите, од тоалет нема да излезете. Ивана! Каде е пицата? Па знаеш што не е пицата? Да, хамбургер, изгрешиле. Во сега пица сега... Епа, сега ќе почекам малце. А ќе донесат? Ќе донесат, затоа ние им ги земавме. Фала за соков иначе. Фала. Да, бафе. Готово? Се още пицата. Да, се ја одем. Крецивата. Мен, не съм. Што ви е, бе? Не знам, не знам. А! Што правиш, бе? Ти! Што луѓе, ја ти да бъдат. Ја чекай, ја чекай! Е, пазете, имаме само еден туалет. Тинтири-минтири, тинтири-минтири, тинтири-минтири шоу! На еден фотон му се потребни 40.000 години за да стигне од центарот на Сонцето до неговата површина, но за само 8 минути патува од површината на Сонцето до Земјата. Глупости. Тинтири-минтири шоу!
Постојат многу повеќе комбинации на фигурите во шахот, отколку атоми во познатиот универзум. Тоа истото важи и за комбинациите со картите. Тинтери Минтери Шоу! Една шведјанка се го изгубила венчалниот прстен. Си го нашла 16 години подоцна како расте на морков во нејзината градина. Тинтери Минтери, Тинтери Минтери, Тинтери Минтери Шоу! Ре, како ми се чисти нешто досадно ми ја гледаш и овие не ги тргнавме преска. Ај, јас ке чистам тогаш. Дебе, одма крадеш идеи. Само ти кажаш. Не крадам, ме па јаве, питам аз ме чистам. Не, а ја убаво се чистам, ама чистеше ти преска. Ама било тоа го чистеше, го сега тогаш. Ама ако, сега ја ова јас да си ама, седам. Ама не, а подали сега пола со ова, твоја пола ма. Не, не, не море. Ама види јаш убаво ги нама се вкрветит. Значи, кога ти нуда, ќе го да прифатиш. Така? Не, нема врска. Значи, ајде јас ке чистам. Тебе, кој ти учеше на култура? Мислам, помарите се пуштаат во преднос. Јас како што знам по старите. Не, помарите. Абе, еве сега ќе чистам, ја ќе приберам, зашто се мачиш? Значи, оди легни си. Слушай, јас еднаш годишно чистам, еве ми го редот сега, дојде јас сакам да чистам. Ама чистеше пред еден месец. Значи нема шанса, јас ќе чистам, дај ми го тоа. Не може. Ја ќе чистам. Не може, бе. Јас ќе чистам. Абе, дај, абе, ја ќе чистам. Сакам јас да чистам. Ама ти не чистиш шубаво, бе. Мајка не може од апчиња со алергија да тргнат еден месец. Кива жената од памет ти подобра ли да не си? Подобра си? Па шо да не несу? Подобра ли си? Не си. Па не си. Така, што си подобра? Така, што е се. Лон ќе направиш све. Јас ќе чистам. Не, ја ќе чистам, па ке мене се шо ти правам? Дај ми ги. Мамо, па не ми дава да чистам! Не викај, ама не. Мамо! Прекини, бе. Абе, па апчиња со алергија да тргнат. Чисти, готово, не се растам. Абе, мамо па! Не викај, што викаш се? Па мамо! Еден ти чисти. Абе, па чисти, зашо ја? Ја не чистам. Ми е гајле, ти можеш да ми помогнеш? Нема тогаш и ја не чистам. Ајде, абе, абе, ајде па! Ти ќе чистиш, јас не чистам. Абе, па шо, па голема ни е собата, ај се, а види не зафркава. Чисти. Мамо ме па! Прекини, што викаш? Па не ќе да чисти! Оф, чисти си, ајде, не се разпа. Абе, мамо па! Па не ми дава, па не може! Па како ме, па само јас чистам! Тинтери Минтери, Тинтери Минтери, Тинтери Минтери Шоу! Дали знаете дека во Кина се произведува 10 милиони тони кромид годишно? Тинтери Минтери Шоу! Возрасниот човек има околу 250 грама сол во својот организм. Тинтери Минтери Шоу! Кој витамин го има во овцата? Витамин А или витамин Б? Тинтери Минтери, Тинтери Минтери, Тинтери Минтери Шоу! Бе, ја забори вода. Сакате вие? Може. Добро. Не знам што си во нас. Не, не. Добро. Земи. Ало. Е, фал ти мое. Кај ми е парчето пица, кој ми го изеде? Јас не сум. Не бев јас. И како може ниту еден од вас двајцата да не биде? Јас не бев. Па мора да е некој. Ова е кетчап, значи ти си ми го изела. Виктор, па ти реков да ми го чуваш парчето пица? Она ти кажа. Добро, јас сум крив. Ама ако е за тоа, зошто кога ме бркаа кучиња ти не ми помогна?
Па зашто ти помогам? Зашто ти помогнам? Шо има врска? Па ти не се плашиш од кучиња, има врска. Нема никаква врска, ова е пицата со кучиња, каква врска? Ама она го изведе парчето. Јас си го јадев моето, еве го, толку. Па ти не видели дека и моето го јаде? Не видов. Да, стварно, зошто не ме сопри? Па ти рече гладна си била. Па да, ама ти ке кажеше, Гала, немој да го јадеш тоа на бисера парчето. Лелеј. Секогаш јас виновен, секогаш јас. Добро, ти се извинувам. Ајде, јас сум виновен. Се Виктор е крив. Ма не реков и не кем веќе да се расправам со тебе. Е па ни ја не кем да се расправам. Бисера, бисера. Гледај што ми направи. Браво бе, бисера бе. Абе, па извини, не сакав да те потурам, се сопна. И сега? Што да направам јас сега? Да си одам? Па оди си веќе, што да ти кажам? Ајде бе, бегајте бе, новата блуза ме уништи тебе. Ќе ти купам пица.